Земјоделците од Струмичко стравуваат дека произведените домати ќе им скапуваат по нивите, па со истурање домати и краставици на пазарот на големо, побараа помош од владата. Интензивното зрејење енормно е зголеми понудата на домати, заради што откупните цени падна од 10 до 15 денари, а откуп речи си да нема. Земјоделците се заканија дека ќе ги блокираат патиштата и границите доколку не се среди состојбата со откупот. Катастрофа, значи не знам како ќе се, това е многу лошо. Откупа нема и никој ништо не презима за нас. Ние сме останали како сирачине. Не сум задоволен социјалната и ако треба и ќе се организираме земјоделците и ќе блокираме всичко. Па цела неделя веќе катастрофа е. Цела неделя откуп нема и тука сега на делкат 15 динара кило. А може вадани и поевтино за да ба домата. Земјоделците при вчерашната средба со министерот за земјоделие Михаел Цветков побараа државата да ја покрие разликата меѓу откупната и цената од 20 денари за килограм. Тој план се одржи да откупувачите по која цена ќе го откупат доматот, разликата во трошоците на чинењето на тој производ да интервенира владата. Меѓутоа, владата, овој министерство за земјоделие не излезе во пресред да ги исполни овие услови и за жал секој ќе го платат на крај самите земјоделски производители. Министерот Цветков истакна дека како влада не може да интервенираат во откупните цени. Прво сега сакам да им кажам и на земјоделците дека ние мораме да сватиме дека не може да извезуваме земјоделски производи кои што не ги исполнуваат фитосанитарните услови. Овие денови во Струмичко се очекува да бидат набрани околу 2000 тони домати. Трговците велат дека нема интерес за македонската домата на странските пазари, заради што е преполовен извозот овие денови.